Почитувани, во изминатите неколку денови, жителите на делчевското село Село Град се соочуваат со сериозен проблем, односно веќе со денови немаат вода за пиење и за основните хигиенски навики, а за кои уредно се плаќаат сметки. И покрај тоа што секојдневно реагираат жителите на село Град и апелираат до директорот на јавното комунално претпријатие Брегалница Делчево, Стојче Стојковски, да го санира овој проблем, и по неколку денови сѐ уште нема никаков ефект. Затоа ние, како сериозна политичка партија, јавно го прашуваме директорот на јавното комунално претпријатие Брегалница Делчево, Стојче Стојковски, дали се точни тврдењата на жителите од ова делчевско село дека поради засега непознати причини и поради ваше лично своеволие ги исклучувате пумпите за вода и поради таа причина жителите се соочуваат со сериозен проблем да немаат вода за пиење и за свои основни хигиенски навики, а за кои уредно си плаќаат. Доколку да, прашуваме до кога ќе трае ова своеволие и до кога жителите на ова село ќе се соочуваат со ваквите проблеми. Исто така, сакаме да го прашаме директорот на јавното комунално претпријатие Брегалница Делчево, до кога жителите на ова село ќе се соочуваат со сериозни проблеми и со собирањето на селскиот смет по улиците, иако за тоа си ги плаќаат своите сметки за ѓубрарина. Дали вие, директоре Стојче Стојковски, и покрај секојдневните реакции на жителите на ова село, ќе излезете некогаш да се соочите со жителите и ќе имате смелост во очи да ви ги кажат секојдневните проблеми и да разговарате за нивно решавање? Ние, како советничка група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, сакаме јавно да прашаме дали градоначалникот на општина Делчево, Горан Трајковски, е запознаен со овој проблем на жителите на село Град и доколку да, зошто и покрај сите скандали кои ги прави директорот на јавното комунално претпријатие Брегалница Делчево, Стојче Стојковски, во изминатиот период изнесените факти од наша страна за злоупотреба на негова службена положба, но и поради очевидното негово неработење и секојдневни реакции од жителите на општина Делчево, не презема апсолутно ништо.